Презентација на иницијативата Гласај, кампањата против лажни вести и говорот на омраза, како и на извештајот од долгорочниот мониторинг на Цивил ќе се одржи утре, сабота, 11 јули, во хотел Парк Резиденс, зад фудбалскиот стадион со почеток во 13 часот. Извештаите и анализите на Цивил опфаќаат низа аспекти. Фокусот на овие избори е политичкото финансирање, лажните вести и говорот на омразата, злоупотребите во различни категории од мониторингот и мерките за заштита од коронавирусот. Цивил уште еднаш ќе ги упати пораките во пресрет на изборниот ден. На пресот ќе се говори на македонски, албански и ромски јазик. Пресконференцијата ќе се емитува во живо на Facebook страницата на Цивил. Редакциите можат да достават и прашања по електронска пошта на civil.mk.02@gmail.com до утре во 12 часот и 30 минути. На тема корупција, транспарентност и политичко финансирање во изборен контекст, Цивил Медија разговараше со министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски и со главниот државен ревизор Максим Ацевски. Главниот механизам за борба против корупцијата е транспарентноста. Тука се нормално инспекции и служби и така натаму, но јас цело време велам дека ние не можеме да имаме толку инспектори колку што луѓето може да направат глупости. И за жал такви сме и како поднебје, не зборувам само кај нас, туку и во овој дел на Европа. Меѓутоа со транспарентноста навистина направивме голем исчекор. И тоа е главниот механизам за борба против корупцијата. Мислам дека нивото на транспарентност, особено во владата и министерствата, е прилично поголемо од другите институции, изјави Манчевски, зборувајќи за присуството на корупцијата во администрацијата и борбата против неа. Како граѓани не можеме да гледаме во секоја активност дека постои корупција. Секогаш треба да зборуваме на кој начин треба да превенираме кај корупцијата и секогаш кога зборуваме за репресија, секогаш мојот став е дека треба да се превенира. Само на тој начин може да создадеме култура на однесување која што ќе биде пример за останатите учесници во изборните кампањи, одговори Ацевски на прашањето за присуството на коруптивните елементи во политичкото финансирање на изборната кампања. На овие теми Цивил Медија разговараше и со претседателката на ДКСК Билјана Ивановска и со потпретседателката на Државната комисија за спречување корупција и судир на интереси Катица Николовска. Сите интервјуа можете да ги погледнете на YouTube каналот на Цивил, Цивил Македонија, или да ги прочитате на civilmedia.mk.